направија партиско киднапирање на една од најсериозните институции во сферата за безбедноста, тоа е Агенцијата за национална безбедност. Ние многу време и инвестиции потрошивме таа институција да се професионализира. И првите чекори во таа насока почнаа уште со пржинските преговори и разговори. И АНБ стана институција во која што работат одлични професионалци, за кои што назначувањето на ваков кадар не значи ништо друго, освен една форма на понижување. Сметам дека со овој манир премиерот Мицковски подсеќа на неговиот партиски предходник, кога овие институции се користеа и за пресметка и со политички неистомисленици, со пресметка со новинари, и не може никако поинаку да се толкува ова назначување на оваа навистина осетлива позиција.